Всякога да поздравам, драго ми е што сме тука. Очигледно е дека имам стандардна публика. Значи, сакам да кажам луѓето што сакаат да верат се секогаш тука. Ми сакам да нагласам дека ова ми е четврт пат да настапувам тука. И ми сакал да изразам благодарност до градоначалникот, до општината, исто така до директорот на културниот дом. Како и на сите пријатели кои што се околу него и целата екипа која што го организира овој настан. Имам исто така пријатели во Делчево и ми сакам да ви поздравам и да ви посакам да уживате во тоа што го одговорите за нас. Првата композиција ќе биде од Јохан Каспер Мерц, се вика Гондолиер, и инспирирана е од Италија, од Венеција, кога тој престојувал таму една критика и thank you.
kompozicija, ki gre za variacije, jedno koncertno delo virtuozno. Variacije inače se bazira na jedna tema koja što je dadena po samim povetnom delu to i se usložuva po nataka kako da variacije tako stanovat po složenju. I ritmički, i melodijski, i harmonski, i polifonski, po svijetu smislu. Tije se od Mauro Giuliani i poteknula od posjećenja period, znači nekada od 18. Thank you.